Платата во пошта социјална помош. Ова беше еден од транспарентите кои ги држеа во раце вработените во македонски пошти. Протестираа поради ниските плати, ненавремената исплата и лошите услови. Просто тоа и тат мајт, ја? Мој дид ван, порога. А што му ја увалена? Пока не сам мор ждомуќа. Тоа се, куштам на кот, мира, е порат. Чвар пуште, по чему ги умувај? Ну, као, аз джон пор поштар скалаш, курни сам. Потом униформачка назад, тетра сен. Чвар кркон ју конкретиш, пр вечер робеш? Бицикл, скал, мотора, скал, карикја скал пара не. Вече ја. Пор чвар кајш тоа? Пор му улјам, пор му пун. Ну, као. Го замолувам менеджерскиот тим на Македонска пошта, ја замолувам владата на Република Македонија да ги согледа нашите проблеми, да најде решение, затоа што на овој начин ние само тонеме, тонеме и не гледаме светла точка во тунелот. Ние сме во еден тунел, во чорсокак, од кој што на овај начин и со вакво раководење, ние не можеме да излеземе од тунелот. Председателот на синдикатот Боро Великденов вели дека 80% од вработените во Македонска пошта се со просек на минимална плата и без здравствено осигурување. Има недостиг на работници во технолошкиот процес каде што најмногу се потребни, а тоа се поштари разнесувачи. А како резултат на тие политики имаме преполни работни места во администрација и шефовски позиции, истакна Великденов. Разговаравме, повеќе пати разговаравме со новиот генерален директор. Конкретен одговор не добивме кога ќе има исплата на плата, само тоа дека ќе се обезбедат средства за плата. Но ете, сведоци сме сите дека ден денеска се уште немаме исплатена плата на работниците. Иако законскиот рок е до 15 во месецот. Моментално се 1800 вработени и околу 200 договорни поштари. Исто така бараме покрај тоа што комплетно реформирање бараме и да се реши статусот на договорните поштари кои со години работат без здравствено осигурување и за минимална плата. Од синдикатот посочуваат на лошата организација на работата, небезбедните работни услови и средства, додека пак велат дека најголемата загриженост и револт кај работниците доаѓа како резултат на грубото непочитување на работничките права. Во спротивно, доколку не се исполнат барањата на вработените, од синдикатот најавуваат дека протестот ќе продолжи, а синдикалните организации ќе започнат процедурата за организирање штрајка.